нещо, що пушнува във Вселената, нещо да е посървено. Значи това е нещо, какво една темна соба, вие ако пуштите от поранешнето, ние греали всичко се на жица, па нели от почетък от най-примка видите на цървена светлина, па после минута, да речеме, все повече и повече цвети, накрай ќе застите на какво ще треба. Значи нещо се случва исто и с звездите, меѓутоа трае тоа много по-сво. Значи настанува тази прото звезда и пак зборам хипотетички, значи која од ден на ден или од неколку 10.000 години, па на 10.000 години која би се прехрвала, и гледале дека таа се повеќе и повеќе се ја добива онаја светла боја. Значи, тој процес трае доста дугашко и еден период, значи кога внатре, кога, мислам, нели со зголемување на гужвањето на самата гравитација внатре во јадрото на гасот, значи доаѓа до зголемување на температурата, доаѓа и до зголемување на притисокот, и сега кога ќе доја температура некаде од околу 10 милиона келвина, и температура негде е поголема од 5 милиона бара, значи започнува тој процес на нуклеарна физија, на нуклеарна фузија, и пред тоа настанува таа експлозија на звездата, и всушност звездата е родена веќе. Звездата се раѓа на тој начин. Значи во тој простор таму што е некаде во Вселената. Е, сега што настанува при таа експлозија? Значи експлозија знаеме, што експлозија настојува сите ние частички, сите ние делови атоми што се наоѓаат внатре, да ги исфрли на некаде во космосот. И тоа се случува, меѓутоа самата гравитација што е на звездата, значи, она на некој начин дозволува ни да одлетаат до некој си правец, меѓутоа после тоа самата гравитација ги изваќа. И тука настанува баланс помеѓу силите, значи таа сила за која што на експлозијата која што настојува да исфрли материјата далеку во Вселената и силата на гравитацијата на самата звезда, значи се формира една топка. Тоа всушност е таа звезда, значи што биле родени некаде отлика 2-2,5 милиарди до 3 милиарди после големата експлозија што се случила. Имаме
вечерва во нашата рубрика за Вселената. Гостим во студиото е Зоран Лучевски од Скопското астрономско друштво. Зоране, дали и како квазарите ја потврдуваат теоријата на големата експлозија за која што пред малку зборувавме? Па, квазарите се објекти кои што се наоѓаат некаде на периферијата на самата на самата Вселена. И, за жал, нашава техника и нашава наука, мислам, човекот што ја поседува, се уште не е во можност докрај да ги испита овие објекти. Но за нив се знае дека тоа се објекти кои што испуштаат енормно голема количина на светлина и енормно голема количина на гама звачни во самата Вселена. Значи, и за нив се смета дека се работи најверојатно дека некаков се остаток од некакви супер масивни звезди, значи, кои што постоеле уште во самиот почеток, значи, за една преска што збореш за првото појавување на звездите, значи, кои што во главном биле звезди, прости звезди, без посложени хемиски елементи, значи, кои што многу брзо го трошеле своето гориво, значи, или се работи за такви објекти, или се работи за излез од, значи, они излез од црната јама, значи, спротивна црната јама за бела јама, значи, негде, или па дека се работи за синхронизирани експлозии на нуклеарни, значи, синхронизирани нуклеарна фузија на звезди, значи, масовна експлозија на некакви си звезди. Меѓутоа, самото постојање на овие квазари, значи, кои што се наоѓаат, како што реков, на периферијата, ја потврдува, се повеќе и повеќе ја потврдува теоријата на постојањето на Биг Бенгот или големата експлозија. Ако следното е врзано за постанокот на Вселената, што е со теоријите за создавањето на сончевица? Па да, како што реков, првите звезди, значи, биле звезди со доста масивни звезди, она што се рекува големи расипници на своето гориво. Значи, поради тоа што они биле масивни, значи, нашето Сонце во однос на нив не би ни можеле да го поредиме, значи, они многу брзо го трошиле своето гориво и завршувале, значи, со една страшна експлозија. И при таа експлозија, значи, при тоа изумирање нивно на супернова, значи, во Вселената те испуштаат огромен број на посложени хемиски елементи, значи, започнувајќи од 27-миот, нали, тоа, кобалтот, па се до последниот 92-миот уранимот, и при тоа, они се важни, овие звезди се битни тоа што вршат забременување на новите области кои што формираат тоа. Иначе, најзастапени теории за постанок на сончевиот систем, кои што датираат, нали, некаде од околу пред 5 милиарда колика ученика денеска, се оние три теории, тоа Кантел-Лапласовата теорија, значи, која што е најзастапена, која што се изучува започнувајќи што од основно средно понатака, теоријата на Джимс Джеймс и теоријата на Ото Јулевич и Смит. Најзастапена, нели, е теоријата на Кантел-Лаплас, тоа се 20 филозофи, кои што за постанокот на Земјата сметаат дека Земјата всушност настанала од еден протооблак кој што, нели, се вртел околу себе, како што се вртел, нели, самата гравитација, нели, го сгуснувала тој облак, и са периферните делови од тој облак почнувале да ја зголемуваат брзината и бегаат на облак, од овој облак, и од тие парчиња што одбегнуваат, значи, се формираат оние надворешните планети, значи, тука се мислат на планетите Јупитер, Сатурн, Уран, Нептун и понатака што се. А додека од остатокот на овој облак, значи, се формираат звезди, внатрешните планети, значи, тука се Меркур, Венера, Земја и Марс, и нормално тука и помеѓу Марс и Јупитер, оној појасот од астероидниот појас. Значи, оваа теорија е некако најзастапена, најголем дел од научниците сметаат дека всушност оваа теорија е може да и најблиско до вистината. Друга теорија која што е за настанок на сончевиот систем е теоријата на Ото Јулевич и на Шмидт, значи, тоа е едно германско-руска научна двојка која што смета дека Сонцето
на своят път, значи движейки се около центърът на галактичката рамина, поминува из един период, където се неизвестен дел от космоса, където постои огромна прашина, и он я повлекува тая прашина, или гравитационно Слънцето е доста мощно, я повлекува оваа прашина, и от оваа прашина всъщност се формират сите девет планети, нали, и не само девет, нали, и оние планети, които са много далеко от Слънцето, значи. А доека од исто така од самите области што се поред овие планети, па се формираат и нивните сателити. Оваа теорија исто така има доста голем дел од научниците сметаат дека оваа теорија е доста релативна, дека е всушност во поново време поголем број од научниците сметаат дека оваа теорија е доста поточна. И постои уште една теорија на Джеймс Джинс, тој е на англиски научник, кој што сметаат дека некад отлика пред 4-5 милиарди години, значи поред нашето Слънце поминува една доста брза звезда, која што го удара нашето Слънце и влече дел од таа материја, значи од самиот удар, меѓутоа звездата била брза и не успеала да ги повлече, да ја повлече материја од Слънцето. И самото Слънце гравитационно делува на оваа материја, значи на оваа изфрлена материја што изфрлила од удар од звездата. Гравитационно ја заробува и од нејзе се формираат планетите, значи сите планети. Е, сега оваа теорија не најмал се во нејзе се верува, тоа е од една проста причина што сето тоа е можност од гравитацијата, значи кога би имала таква материја се создаде, меѓутоа се сумнја на нејзе што се базира на една доста голема случајност, тоа е односно поминување на таа звезда около самото Слънце. Вечерва на предпоследна тоба нашата рубрика за Вселената зборуваме за физиката на Слънцето, неговата постанок и спецификите што со себе ги носи, а гостин во студиото е Зоран Милчевски од Скопското астрономско друштво. Е, Зоране, белат дека Вселената постојано се шири, се шири, се шири и се шири. Па да, нормално. Тоа е, мислам, еден основен закон во Вселената, дека Вселената се во секој момент се повеќе и повеќе се шири. Са, прашање е тука, докаде Вселената ќе се шири? Значи, прашање кое што не може баш да се најде некој прецизен одговор, од причина што не се знае колку материја постои во космосот. Значи, некој смета, некој одредена група на научници смета дека Вселената всушност бескрајно се шири и дека таа бескрајност ќе дојде до изумирање на самата Вселена. А доека одредена група на научници смета дека сепак и тоа ширење има некаков крај, дека гравитацијата сепак ќе надвладее, и дека самата Вселена повторно ќе ја врати назад, значи во еден сингуларитет, во една поедена точка, од кај што повторно ќе почне да се шири. Сега тој процес се употребуваат разни цифри, значи некаде се кажува 40, некаде 50, некаде 60 милиарди години, значи, но максимален број се смета дека е тука некаде околу 60 милиарди години од една. И од една проста причина што не знам са кој институт во Америка всушност утврди дека трајањето на еден протон, дека неговиот век на трајање всушност се мислува околу 60